محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد. Задавите. Колку овој човек бил вредно во негово време и колку го сакале неговите аскари. Бидејќи оние што биле со него, тие знаеле да го ценат. Тие живееле со него. Тие го гледале како што е бил. Вели Урве ибн Месуд. Од Мека дошол Урве ибн Месуд да преговара со пејгамбер алейхиселам во спогодба на Худејбија. Тоа се касулех на Худејбија, 6-та година по Хиџра. Преговарач од Мека, мушин, доаѓа да преговара со пејгамбер алейхиселам, зад него, зад пејгамбер алейхиселам, 1400 асхаба. 1400. И пејгамбер алейхиселам преговара со него. И потоа им се обраќа. Пејгамбер алейхиселам им се обраќа на асхаба. Тие сите во Аллахе, вели Урве, овој мушник, после примил Ислам. Али во тоа, во тој период, бил мушник. Вели, не и брече на скапи, ей, тишина! Ей, заболчете, сега ќе ви се обратам. Само што рече, бисмилла! Штама, тишина! Како на нивните глави, да има птица, валлахи, да пукне! А скапите се трча, во чија рака ќе падне пунката. Од голема почет што има аспора пегам на себе. Валлахи, вели, бев и кај персиски крај, бев и кај византиски крај, бев и во етиопски крај, ама нема кида. Ехаден, јоадзим, ехаден, кама јоадзим у асхаба Мухаммед Мухаммеда. Како што го почитува другарите на Мухаммед Мухаммеда салли Аллаху алейхи ва саллям. Нема мирно. Зошто? Вели валлахи. Слушате хадис фи сахихајн. Хадис во двете збирки на хадиси. Бухари Муслим. Енес ибн Малик. Негова мајка се викала Ум Сулейм. За Енес ибн Малик. Негова мајка Ум Сулейм. Вели пејгамбер алейхиселам имаше обичај меѓу подели гиндија да одмага. И тоа се вика на арапски кајуле. Поплатеме одмор, да одморим се. Дојде што никој не спил. Од Саваф и почнува денот. А ке нас е друго, ке нас да спиеш јут 10, како че спиеш, па се позвете, значи нема шанса. И затоа е поремете на редот. Вели, еле си нормален. Мојата мајка Ум Сулейм, пејгамбер ќе ленеше да спие. Зашто поплатен, нормално, после платне, е горешно. И викам, на челото, на пејгамбер салаллаху алейхи ва селем, му зликуваше пот. На челото на пејгамбер сам пот. И мајка ми, Ум Сулейм, земаше како чаша и ја собираше пот. Од пота, од лицето на пејгамбер со селем. И пејгамбер салаллаху алейхи ва селем, или пејгамбер салаллаху алейхи ва селем, кога виде, како у мусулем, мада те снеи, а без Бухари мислам, ти што правиш у мусулем? Рече, ја Расул Аллах, рече, ја Расул Аллах, го собирам твојот пот. Рече, а зошто? Иннаху ле атјаку миск. Валлахи, тој пот има таква мирис, што нема мирис на тунија. Па кога ти ќе замереш, ние се со твоја пот, се намирисуваме себе си и ова наша куќа мириса све парфем. Све парфем! Не Хуго Бос, не Джо, не Армани! Валлахи, не го рамен на потна на пејгамбер салаллаху алейхи ва селем, а камо ли нешто друго на овој пејгамбер салаллаху алейхи ва селем. Валлахи, еден ден, еден аскар, во име Таубан, Таубан, дојде кај пејгамбер салаллаху алейхи ва селем, ва кад те кајере вешу, лицето му се сменило, од црвен во жолтен, уплав како да добил. И пејгамбер се сеќа, ја Таубан, о Таубан, што е работа? Да не си болен, да би ке мојш, да имаш некоја маха? Рече, на, ја Расул, рече, не може пејгамбер. Те да карто ми кажа, ја може пејгамбер, кога ќе се сетам, еден ден ти се преселиш на хрен. А јас нема да гледам, јас не можам да занесам дуниалуку без тебе. Па ниту пак ахирет. И да влезам во дженет, ти ќе биде во високо место во дженет. Јас ќе бидам во пониско место во дженет. А јас ако не те гледам тебе,
мојето срце станува диво, станува вообразено, ладно, студено, камен. А јас сме гледам нонстоп со тие Божи прикамери и прикаме за молче. Се додека не се објави, не се објави курански јаја. Умејути Аллаху во Расул, фа улајки на алладина енам Аллах алейхи мина небијин во сабликин, во шватај во салихин, во хасу на улајки афика. А оној кој е послушен на Аллах и на прикамер, тој ќе биде заедно со нив, со искрените, со добрите, со прикамерите, со во хасу на улајки афика, а тие се прекрасно друштво. Затоа, со кого ќе бидеш дружен? Или нахрен? Ако сакаш прикамбера сега, ќе биде со прикамбер сега. Ако сакаш некој певач и некој друг, со него ќе биде и нахрен. Затоа, ел мерку, ме амен ехаб, некој пегов сега. Човек ќе биде на судниот ден, со него што го сакам. Кого сакаш на дунја? Го сакаш прикамбера? Со прикамбера ќе бидеш. Ево Бекер, со Абу Бекер, со Омер, и со асхаби. Сакаш некои други глумци, актери, футболери, актери, слично, со нив ќе биде на судниот ден. Па сега избери ти со кого сакаш да бидеш на ахирет. Со во вечен чекен или во вечен пекол да одбелја. Во Аллахи, за пригамбер Асалја Аллаху алейхи ва селем, има ли копнеш, носталгија и жал, не само лужи, туку и неоргански створенија. Што значи неоргански створенија? Еден ден, Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селем се скачи, Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селем се скачи на брдо Ухуд. Брдо Ухуд тоа е близине на Медина. Со него беше Абу Бекр, Омер и Осман. Гледате сега мучи се. И кога се скачи Пејгамбер на врв, на брдо, на ридот, брдото почна да се тресе. Почна да се тресе. И Пејгамбер се сега че ускот, че смири се во брдо, фе инне алейке, нечи вас тебе, се Пејгамбер Сиддик во Шахидан. Пејгамбер Сиддик, кој е Сиддик, е Убекер и двајца Шахиди. Ти били живи, а после колку години, на вистина и Омер, и Осман ќе бидат што? Шахиди, ќе бидат убиени. Тоа е муджиза на Пејгамбер саллаллаху таала алейхи ва селем. Муджиза на Пејгамбер саллаллаху таала алейхи ва селем. Улемата вели, улемата вели, зошто? Улемата вели, зошто? Их те се чебе. Зошто се потресе планината? Кале улема, збор по збор. Кале улема. Вика, инне джебеле, инне ме хтесе фрхен во фарбен, во шаукан ли дикай Јесу и Сведу Аллаху Али Васи. Вика, ридот планината Уху се потресла од голема любов што елхамдулина над мене Пејгамбер алейхи ва селем, о што има голема радост и веселост што го спали на вознеја Пејгамбер алейхи ва селем. Видете друг пример. За овој пример видете Хасан аль-Басри. Се чуе за Хасан аль-Басри? Најголем побожник од табеин, кој пораснал во куќа на Пејгамбер селем, кај неговата жена Уму Салеме, вели Хасан аль-Басри. И да хадефе би хадел хадис, кога ќе го кажал Хасан аль-Басри ден хадис, бека плаќа. Кој хадис? Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селем држеше во почеток, која направи чамија, држеше дерс на еден трупец. Знаете што е трупец? Значи ме пална и потоа е пречен од дрвото и Пејгамбер се качал на тоа, на тој трупец, значи трупец, се качал згора и држе хутба. И дојде денес, кој хадис е ми, дојде денес, кој рече Расулаллах, дали би дозволил да ти направиме мимбер? Што е мимбер ова? Значи мимбер меѓу тоа нема како Исус сега, мимбер од три скали, три степеници. И Пејгамбер рече, нема проблем, направите. Кога направи ја тие три степеници, значи мимбер за хутба, Пејгамбер го напусти тој трупец, тоа дрво, кај се качал на него. И одиде да држи хутба на мимбер. Почна Пејгамбер алейхи селем, почна да држи хутба од мимбер, го напусти трупец. Фели на сол, вика, слушаат сега глас, плачање. Солку са ми, плачање, јаукање, како да дете плаче, плаче, испушта глас. Сите молчат. Откако се плаче? Откако плачање? Пејгамбер со селем слезе од мимбер и отиде кај тој трупец, значи кај тоа дрво, и го зеде, го гаде, го гушна. Вече трае, вече смири се, смири се, вече. И тоа прекина. И вели Пејгамбер со селем, гледай, во хадис, во кој
ضاربين بسند صحيح سوف تصدر سيج يا طلعنا كلشي فوتفردنو بردانيو البيغمبر عليه السلام ريكو البيغمبر صلى الله عليه وسلم أما والذي نفس محمد يده سيكونن وونو يوشي راسي دوشة على محمد كويتو وشي راسي دوشة على محمد لو لم ألتزمه أقول نيفو بوش نفاك نيفو فاتت كوي تروبنس لما زال هكذا نون ستوب شبلاشة إلى يوم القيامة دو سود نيوتن حزنا على رسول صلى الله عليه وسلم وتجاو زوجته بيغامر ندرجي خود ببرز نيمو تكو درجي خود بدنبر تكو زلاشة زادي بيغامر صلى الله تعالى عليه وسلم زادي لاشي بيغامر محمد صلى الله تعالى عليه وسلم الله جل جلاله كرم وبشمة وكرم ويافر بنا وجبه لقد جاءكم رسول من أنفسكم إذ دويت بيغامر فاس عزيز كوي Azizu alehi manitu, koji mu pađa mnogo teško proti iskušenijata koji će ti, koji ti dođa. Znači, Azizu alehi manitu, koji mu pađa mnogo teško proti iskušenijata i manite koji ti predstoje. Harisu na neko, koji ima žalost na vas. Bili mu meni da ovo vajem i koji ste na vrnizite je milostiv i blag. Pregamer alaih sallam, vi znate. Една, две, три вечери излезе за Таравија. После не излезе за Таравија. Дома остана. После некој дена излезе. Помога, зашто Божи Пејгамбер не излезе на Таравија? За да не помисли дека Таравија фас. За да не ви стане фас. Потоа вели Пејгамбер, леуляне шука, да не би мотежнил на муслимани, би им надел пред секој намаз да ги бијат заби. Само да не мотежнил. Цело време Пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем се трудил да не ги отрежда. Вели историја на шейх по име Хасан ибн Фадал. Лем јешба Аллаху ли ахадин мин ел амбија и смејни мин есмајхи. Алла не будал на ниту еден пејгамбер своји две имена. Алла има Бог. Валиллахи есмау хусна. Алла има 99 имена. هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس الجبار المتكبر المهيمن العزيز الرحمن الرحيم الغفور الرحيم المحيي المميت التواس الذي تتم يا الله يتم يقبل سمنا الله جل جلاله لي سمو две имена моги дал на пејгамбера никому другому не мога الرؤوف الرحيم оној кој е сожалив и оној кој е милостив овие две имена моги нема дадено на ниту еден пејгамбер како на човек моги дал на пејгамбера Кога тој да Аллах челе желено да го повика на Нух, рече, ја Нух! Кога тој да го повика на Ибрахим, ја Ибрахим! Кога тој да го повика Аллах на Адем, ја Адем! Сите пејгамбери Аллах челе желено ги повика со нивните лични имења. Меѓутоа, кога тој да го повика на Мухаммеда, рече, Мухаммед? Не. Тука како рече? Ја Ејуан Набију, инна арсалнака шахида, ва мубаширан ва натира. О, веровесниче, ние ти спратиме светок и носаш на радости вести и опоменуваш. Ва даријан ил Аллахи и повикуваш на Аллах. Ва сираќа мунира и светлина која ќе осветлува. Ва баширил муминин. Изнатувај ги верниците би енне лаху мин Аллахи фатлен кебира и дека наскоро верниците ги очекува голема награда и доброта од Аллах челе челану. Ја и вак Расул, велик ма усин и лејки на Рабби. О, пејгамбере, пренеси го на што ти се објавува. Значи, сите лучи, сите пејгамбери, Аллах ги повикува по нивно име, а Мухаммед да се селем рече, ја и вак Расул, о, верностиче. Што значи кога? Почи! Спрема пејгамбера са да се селем. Во кури на го читаш? Аллах ќе не желелу единствено во живо створение во кое се полни ле амрук и живи твоја живот. Во чим живот? Во живота на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Иннаху ла фи сакатихим яъмахун. Тие навистина во нивното во нивното пијанство талка, во нивната заслепеност од дунја се заслепени. Затоа да ги враќам. Не сега многу да должам, иако имам многу работи, валлахи да се зборува за овој пејгамбер.
محمد.